Од зулумите на Кара Паша настрадал и Полошкиот манастир, кој пред тоа бил обновен од местното население. Притоа манастирот бил ограбен, земјиштето му било одземено, а калуѓерите насила протерани. Паралелно настрадало и опустошело село Полошко. На одземеното земјиште доведувал чифчии кои работеле напорна ангарија за негово лично богатење. Процесот на насилно исламизирање на македонското население продолжило во текот на целиот 17 и средината на 18 век. И овој пат потрчувањето ги зафаќало само населбите во рамните котлини, поретко на рабовите кон планинските венци, додека ридските места останале недопрени. Покрај Сопот, тука спаѓаат Долни Дисан, Криволак, Пештерница и други населени места. За потрчувањето во текот на 18 век имаме и некои поконкретни податоци, сочувани во записите на повеќе стари фамилии од Неготинско, кои грижливо ги проучил и ги објавил познатиот српски етнограф Воислав Радовановиќ. Во неговата книга „Тиквеш и Раец“, тој наведува стари сочувани записи на фамилијата Рибаровци од Долни Дисан. Според тие материјали, најстариот потомок од нивниот сој им бил некој Махмуд Ага.